Националната агенција за европски образовни програми и мобилност денеска одржа инфоден за новиот повик за образовната програма Erasmus Plus пред представници на образовни институции и установи, меѓу кои и од Универзитетот Гоце Делчев Штип, беа презентирани можностите кои ги нуди оваа програма, како и конкурсот за проекти со кои може да се аплицира од февруари 2016 година. Националната агенција, односно караванот на промоција на програмата Erasmus Plus пристигна во Штип. Значи, овдека сме да им промовираме на сите потенцијални корисници за она како може да аплицираат во програмата Erasmus Plus, односно дека програмата Erasmus Plus ги поддржува сите оние потенцијални корисници кои што сакаат да аплицираат во областа на образованието, буката, младите и спортот. Вие сте во делот за високо образование, дали само во тој дел има програми кои што се реализираат или проекти, или пак и во сите други сфери? Не, значи програмата Erasmus Plus поддржува повеќе области во повеќе клучни акции. Значи во сите клучни акции 1, 2 и 3 ги има они области за млади, потоа за во областа на високото образование, во образованието за возрастни, во училишното образование и во стручното образование и обука. Значи ли тоа што сте во еден таков караван дека во тек се пријавувања за одредени конкурси и на што треба да обратат внимание оние кои што сакаат да конкурираат? Да, значи повикот за аплицирање за 2016 година веќе е објавен на сајтот на Националната агенција, кој што веќе е добро познат за повеќе апликанти, потенцијални апликанти. Значи роковите почнуваат од 4 февруари, па натака, значи парцијално се поделени во однос на тоа за која клучна акција и за која област сакаат да аплицираат. Колку од Штип има интерес и колку проекти до сега ориентационо се реализирани, бидејќи знам дека од Универзитетот Гоце Делчев има и од кои други образовни установи институции? Значи, во Штип имаме многу добри корисници и оние кои што дојда денеска на настанот, потенцијални корисници. Како што кажавте, еден од најголемите корисници и оние кои што многу добро ги спроведува проектите, Универзитетот Гоце Делчев од Штип, кој што има аплицирано во повеќе акции во областа на високото образование и во повеќе акции кои што во однос на мобилност на студенти и наставен кадар во меѓупрограмски партнерски земји, односно да можат студентите да поминат одреден период во странство и за тоа да се здобија со одредени знаења и вештини, која што е многу добра можност за студентите која што ја поддржува програмата Erasmus Plus. Благодарам. Благодарам нас.